Сите 173 пациенти од пожарот во Кочани кои што се лекуваат во државата и во странство се во стабилна и добра состојба, соопшти министерот за здравство Арбен Таравари. Сите пациенти што се лекуваат во државата и надвор од државата се во стабилна и добра состојба. Повеќето од нив се подобруваат. Од вкупно 20 што беа критични пациенти, сега денеска констатираме дека се 10 потешки пациенти кои што се повторно и тие се стабилни, надвор од животна опасност. Во државава се лекуваат 72 пациенти, надвор се 101 пациент. Вчера биле испратени помал број пациенти на лекување во странство. Денеска имало понуди од повеќе држави, но министерот вели можеби максимум 10 да се испратат, а можеби и не. Испишани биле тројца пациенти. На сите, пред да си заминат дома, ќе им се направат токсиколошки анализи. Три пациенти беа испишани вчера, утре повторно се планира уште три пациенти. Од идната недела се надевам дека ќе ве известуваме за колку пациенти си одат дома, си продолжуваат дома во лекување и исто така ќе ве известуваме од идната недела некои од пациентите кои што полека ќе почнуваат да се враќаат од странските држави. Од пациентите кои се лекуваат во државава, 34 се на Клинички центар, 15 се во ГОП „8 септември“, во Градската општа болница се хоспитализирани 11, а во Штип еден пациент. Во приватните клиники се згрижени вкупно 11 пациенти. Таравари најави дека посхумно ќе го одликува возачот на Кочанската итна медицинска помош Иле Гоцевски, кој почина по напорниот ден во неделата превезувајќи ги повредените од пожарот во кабарето „Пулс“.